Порано се знаеше кој ќе се кажеше: „Внатре е ко во аптека.“ Значи, чисто, убо, средено, абе, да ти е грев да влезиш натре. Да умираш за апој пред врата и да не влезиш. Од подот со лајче вака да јадиш. И пред секоја аптека дворчето средено светит. И сега пред секоја аптека светит. Пред секоја аптека имат еден огромен зелен плус и не да светит, блештит, очи корнит. Шо, демек, агресивна реклама? Јас разбирам агресивно, ама не треби да ослепам за да влезам во аптека. Шо, демек, на тој начин, со тој маркетинг, ќе се решам да влезам? Ако сум болен и ак ми требет апчиња, може ќе се двоумам, може ќе си речам: „Дали да не влезам во Железара? Може таму ампицилин на кило давет.“ Или пак, ако не си болен, рекламава ќе те привлечит. „Брат, шо сакаш да праиме вечерва? Сакаш да си влезиме во аптечево?“ И така депра е надвор. „Добар ден“, влегвиш, апотекаркава: „Повелете.“ „Дај по ен парацетамол за нас и по ен лексилиум ќе ни туриш.“ „Отколку сакате?“ „Дупли петка, нека има, шо.“ „За девојчево?“ „За мене еден чај од бел слез. Сите железари ги поминав, нигде немаше. И дај еден кетонал форте од мене. И после по ен диазепам ќе ни даеш, нека џиџат на масава.“ Брат, знаеш дека само шо влегов, овој плусов од аптекиве некако позитивно ми влијајт. Не знам шо е работава, ам тоа е, море брат, заш плус. Овдека, кој ќе влезиш, шо и да се напиеш, е за убо. И да ги згрешиш апчињата, ак не ти поминит грлото, ќе излечиш хемороиди. И плус, гла не болит. А и да болит, на местото сме. Маркетинг кампања. Кој ќе прават маркетинг кампања за нормални производи, алудират на основни инстинкти. Гладен си, вкуси, жеден си, освежи се. Овде на шо алудират, бе? Ненормален си! Земи диазепам, релаксирај се. Не можам појќе на нозе да седам. Уживај, брат, со колата сме. Во светов важи едно просто маркетинг правило. Прво создај потреба, после создај решение. Ако аптекиве тргнет да создавет потреба за апчиња и после ни ги давет во енормни количини, тоаш со време му давам гратиси на Денис од Мирен сон.